Значи, на Попова шапка утре велеслалом за деца. Така. По кој пат, колку учесници и како сте подготвени? Значи, видите вака, ова е во организација на Ски клуб Љубоден, значи, коорганизатор ни помага Мотоклуб Александар Скопје и поддржано од Скијачка федерација на Република Македонија. Инаку, како спортски манифестации, веќе подолги децении Ски клуб Љубоден организира, значи, веќе и 85-6 години наназад, така да ова е веќе една традиција. Инаку, оваа година, значи, земаат учество од повеќе соседни земји, како што е од Косово, од Црна Гора, од Србија и доста ски клубови од Република Македонија. До моментов имаме пријавено повеќе од 100 учесници, очекуваме некаде 120 и 130, што оваа манифестација, нели, зема еден сериозен замав. На која возраст се учесниците? Значи, учесниците ќе се натпреваруваат во пет категории поделени по женски и машки, односно 10 категории. Учесниците се од 98. година родени до 2005, 2006., односно 2007., а за најмладите снегулки, значи, тоа е категоријата снегулки, 2006., 2007., а за најмладите, во помен на еден наш спортски работник, Стеве Караџуле, значи, Илиески, доделуваме и пекарчиња за најмладите учесници на натпреварувањето. Кога е утре стартот? Стартот почнува во 10 часот, а прогласувањето е после 14 часот, за кој што се обезбедени медали, за секој е добиено прво, второ, трето место, дипломи исто така, како и дипломи за учесниците.